Компанијата Авточајка од Тетово со свеченост го одбележа јубилејот, 20 години од формирањето и работењето. На пригодната прослава на јубилејот сопствениците на Авточајка добија честитки и желби за понатамошен успех од своите деловни партнери, соработници и пријатели. Оваа реномирана компанија започна со работа во 1994 година со продажба на автомобили и нивно одржување, а 20 години подоцна стана препознатливо место за продажба на возила и автомобили од повеќе познати брендови. Компанијата работи и во други области поврзани со одржувањето на возилата, а свои подружници има и во други градови низ Македонија. Значи, ние почнавме далечната 94 година, почнавме многу скромно, со перална и со отворен плац за возила, и потоа со тек на годините изградивме салон, па го проширивме и сервисот, потоа отворивме и сервис за лимарија, потоа отворивме и нови салони во Скопје, Штип, Струмица, и ете на тој начин ја заокруживме целото наше, да речем, работење. Низ овие години имавме и успеси, нормално низ работата имаше и падови. Меѓутоа, ете, за нас, за наше задоволство, во нашата фирма се вработени околу 30 луѓе. Работиме сега за сега без никакви проблеми. Се надевам дека имаме многу задоволни клиенти и нашата тенденција е понатаму да продолжиме во истото темпо. Од 96 година ние почнавме со Hyundai. 97 година го проширивме салонот со Ford. Потоа 98 ни се приклучија и Peugeot. Од 99 Toyota и најнов бренд ни е од 2004 година Honda. Ете, за сите тие години, овие пет бренда ги работиме беспрекорно и можам слободно да се пофалам, скоро во секој бренд сме број еден во продажбата како дилери. Со тоа ја проширивме нашата дејност и во сервисирање на тие возила. Значи, покрај продажбата вршиме и сервис овластен за овој тип на возила. Компанијата за долгогодишната соработка и придонес за развој на Авточајка им даде благодарници на неколкумина поединци. И пријател на двојката во Струмица и Македонија. Наградите ќе ги доделува господинот Ивица Хакимовски Чара. Ова, како и многу години досега, бевме домаќини, односно гостени од Основното училиште Гоце Делчев во Тетово. Во оваа пригода се доделува признание на господинот Цветко Доевски Цеко, директор на Основното училиште. За несебично залагање и придонес и на турнирот и на одбојката воопшто во Македонија, заслужено признание му се доделува на меѓународниот одбојкарски судија Мигаловски Ѓорѓи. Секако, посебно обележје воопшто на одбојката во Македонија претставува ликот и делото на Јосиф Василевски. И она што е сега турнирот и што претставува своевидна медиумска манифестација и настан, заслужна е Македонската телевизија со главниот и одговорниот уредник Тони Стојановски, кој добива посебно признание. Пригодната прослава беше можност во една опуштена и релаксирана атмосфера на пријателски разговор да се сретнат и екипите учесници на меморијалниот турнир во одбојка Бранко Хаџилјовски Чајка.